Почитувани граѓани, најпрвин, дозволете ми од името на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и од мое лично име да ви посакам среќна нова 2024 година. Од денеска пониска цена на електрична енергија за домаќинствата. Граѓаните кои внимаваат и домаќински ја трошат струјата, ќе плаќаат пониска цена. Математички прецизно, од 1 јануари, за 5% поевтина цена во првиот блок, а вториот блок и евтината струја остануваат исти. Дополнително, од евтината дневна тарифа се очекува заштеда од 1000 денари, мерка која најмногу ќе ја користат пензионерите. Енергетските политики и мерки што ги презеде владата предводена од СДСМ во време на пандемија и енергетска криза даваат резултати. Ниски сметки и враќање на дневната евтина тарифа. Визионерскиот пристап кон зголемување на енергетската независност, јасно фокусирани кон стабилна и сигурна испорака на струја, со посебно внимание кон заштита на стандардот на ранливите и пензионерите, отворија можност граѓаните директно да имаат бенефит преку пониски сметки. Енергетиката за граѓаните ни останува во фокус и во 2024 година. Ви благодарам.